Spomena na neki tako narečeni utvrdeni vistini ili istorijski fakti za koji do sega ne možalo da stane zbor. Токму на таа тема посебно се зборуваше и се констатира дека имало период на прекин, на молк, на по-студиозен пристап до палеолингвистичката наука, тој молк, тој застој го прекина академик професор доктор Емануел Анати, кој е еден од ко-организаторите на овој симпозиум. И од тие причини, сите симпозиуми, сите конгреси што се одржуваат во Италија се директно поврзани со палеолингвистичката наука. На нивната работа се поврза и Универзитетот Сибију од Романија, Универзитетот од Букурешт, Светскиот конзорциум од Италија, во кој јас сум еден од тие 8 члена кои работиме на истражувањето на преисториската писмена култура во светот, и сите се сложија во едното дека писмената култура треба се заземе посебно место во науката на писмената култура и дека е дојдено времето да се објаснат многу работи поврзани со потеклото и развојот на писмото на територијата на нашата планета. И тоа науката навлегува многу длабоко во преисторијата, тргнувајќи во 62-от милениум пред наша ера. Јас никогаш не кажувам бројка доколку не ја оправдам научно. Кога кажувам 62-ти милениум пред наша ера, мислам на откритието на академик професор доктор Емануел Анати, кој откри гробница на некој поглавица, а методот на датирање е многу прецизен и многу точно ќе го датира коските што беа... Да, фала на Господа, да, има веќе сигурни проверени методи да нема сомневање во тие работи. Скелетот по таа плоча е во тој 62 милениум пред наша ера, а единствени писмени знаци со кои што е испишена плочата, тоа се тие купулите или главните полутопки во триаголен распоред. Што значи дека првите писмени знаци, првото писмо за кое се зборува и во Библијата, сега е веќе откриено. Тоа се купулите или вдавнатите полутопки кои човештвото ги практикувало на целата земјина топка до 28-миот милениум пред нашата ера. Значи, се што е во Библијата напишено е точно, но треба да знаеме и да го читаме библиски, за да ја разбереме вистината. Да. Ако во Библијата се вели дека имало еден писмен систем, не треба да лутаме. Тој писмен систем се крие во тој систем, во тој код на писмени знаци, кои што 30.000 години биле практикувани од човештвото. Неколку стотици илјади такви скупули во на различен распоред биле изработени на целата земјина топка и дури подоцна нели ретикулите или мрежевците символи ќе го остапат местото на купулите. Тоа е само во прилог на тоа што го велите. Ова е темата со која што настапи при тој ценет аудиториум, да, каде што се исклучиво универзитетски професори или директори на институти од целата земјина топка. Так. Е, сега не може а да не се воодушевуваат на македонските откритија. Дали видите, на колегите би им било позгодно од таа камера да регистрираат што има докторот да покажа? Да. Да, а може и доктор. Значи, оваа се тие купули кои се најзастапени на територијата на Македонија, а светската наука заклучи, таму каде што имаме најголема концентрација на ваков тип на гравири, таму е и основата, центарот на светската култура и на светската писменост. Што значи, толку колку што се откриени во Европа, толку од овој тип на гравири, од најстариот типови, се откриени на територијата на Македонија. Време е сега за едно мало интермецо, пак и продолжиме, може реклами.